Временска прогноза на телевизија Тилма. Во текот на утрешниот ден, насекаде ќе имаме стабилна временска состојба, што значи низ целава земја ќе се задржи сончево, ќе има само мала до умерена облачност и слаб до умерен ветер, но дневната температура ќе биде во дополнителен пораст, така што утре ќе биде топло, ќе имаме и многу висока вредност на ултравиолетово зрачење 8. Во Скопје очекуваме утре дневна температура до 29 степени, Куманово исто 29, како и во Велес, Тетово 26, Гостивар 25, во Маврово минимална 5 степени, овде нешто попријатно во текот на денот, максимум до 19 степени. Битола утре до 26, како и во Девар, Крушево 20, Охрид 22, Претор утре со дневна температура до 23 степени. Стабилно, сончево и мощно топло во југоисточните делови од земјава и овде максимумот. Во Димир Капија и Евгелија до 29 степени, Радовиш 27, Кавадарци, Дојран и Струмица и таму утре топло, максимум до 28 степени, како и во Свети Николе, Виница и Штип. Берово 23, Крива Паланка со дневна температура до 24 степени. Во текот на следните денови, поточно во петок ќе се задржи исто стабилно, сончево, уште потопло. Во петок очекуваме во делови од земјава максимум и до 32 степени. Ќе биде на вистина мощно топло со многу висока вредност на ултравиолетово зрачење 8, што значи треба да бидете особено внимателни доколку излегувате на сонце. За време на викендот не очекува промена на временската состојба. Ќе настапи дестабилизација која повеќе очекуваме во сабота. Локално ќе има и поизразени процеси во форма на невреме со порен дожд, грмежи и засилен ветер, но ќе има и услови за појава на град. Сепак немаме некоја поголема промена кај температурата, така што ќе се задржи топло и викендов, максимумот до 29 степени, и во недела ќе биде нестабилно, но со нешто послаби процеси во споредба со оние од сабота. Останете на Телма и пријатно!